В предходната презентация зборевме за различни типови на злонамерен мациозен софтер и на кој начин тие се шират. Тоа ни дава добро знаење за како и од што треба да се пазиме и заштитиме. Пред се, на уредите што ги користиме, треба да имаме инсталирано антивирус и антиспайвер софтер. Ако користиме Microsoft, односно Windows оперативен софтер, по дефолт имаме Windows Defender антивирус, кој од Microsoft и е бесплатен. Како што видовме во претходната презентација, дека постојат различен број на злонамерни програми, така постојат и голем број на алатки кои што не заштитуваат од злонамерните софтвери. Многу од нив се и бесплатни. Од кога ќе имаме инсталирано потребните алатки за да се заштитиме од злонамерен софтвер, потребно е да правиме редовно сканирање на нашиот уред, за да бидеме сигурни дека не сме инфицирани. Редовно апдейтирање на оперативниот систем. Ова е доста битно, бидејќи често се случува хакери да најдат пропуст во кодот на оперативниот систем и тоа да го искористат со нови злонамерни програми, за да можат да се инсталираат или влезат во нашиот компјутер. Ако правиме редовно апдейтирање на оперативниот систем, ќе бидеме сигурни дека ова нема да се случи. Исто така, редовно да ги апдейтираме и апликациите што ги користиме, односно сите апликации што ни се инсталирани на нашиот систем. Како на пример, редовно апдейтирање на Firefox, Chrome, Microsoft Teams, Microsoft Office алатките, Skype и ред други. Од истата причина, каде што може да се најде пропуст и во тие апликации, па да се искористи злонамерен софтвер. Една алатка која што ќе ја видиме во демото подоцна е Microsoft Safety Scanner, бесплатна алатка од Microsoft за сканирање и детектирање на злонамерен софтвер на Windows уредите. Многу добра и корисна алатка, односно add-on, додаток, за прелистувачите како Firefox и Chrome, е Adblocker Plus, која што блокира сите несакани поп-ап реклами, односно anti-adware, додека сурфаме и прелистуваме на интернет. Microsoft Safety Scanner алатката, од која ќе ја симнеме, може да ја стартуваме веднаш. Бидејќи, не е потребна инсталација на самата алатка. Треба да ги прифатиме правилата, да кликнеме Next, Next и да одбереме каков скен сакаме да направиме. Има три вида на сканирање. Брз скен, кој сканира само на најбитните места на оперативниот систем. Full scan, кој го сканира целосно нашиот компјутер и може да потрае подолго. И custom scan, каде што можеме ние да одбереме кој фолдер или локација на компјутерот да ја сканираме. Во оваа ситуација ќе направиме quick scan, но добра практика е еднаш во месецот да направиме full scan на нашиот компјутер. Ако направиме целосно сканирање, можно е да потрае и со саати, односно во зависност од колку фајлови имаме на нашиот компјутер. Додека сканирањето заврши, да ги видиме другите алатки. Во десниот кјош на Firefox прелистувачот, под Help и About Firefox, во ново отворениот прозорец можеме да видиме дека моментално нашиот Firefox апликација, нашата Firefox апликација е апдейтирања, односно ја има последната верзија на Firefox. Додатокот Adblocker Plus, од кога ќе го инсталираме за на нашиот прелистувач, во десниот кјош, кај додатоците на Firefox, можеме да ја видиме иконата. Со кликнување на него, можеме да видиме дали во моментов на оваа страна има блокирано Adware реклами. Можеме да видиме дека нема и тука можеме да видиме бројката колку вкупно имаме блокирано реклами од кога го имаме инсталирано додатокот на нашиот компјутер. Многу корисна алатка, бидејќи ги крие рекламите и ни дозволува да имаме полесно и поубаво прелистување на интернетот. Од кога ќе заврши скенерот, ќе ни прикаже дали нашиот систем е инфициран или не. Во нашиот случај, нашиот систем не е инфициран, односно е чист од злонамерен софтвер.